Утре со промена на временската состојба, подрачјето на Македонија ќе се наоѓа под влијание на атмосферски фронт кој ни носи променливо облачно време уште во пладневните часови. Очекуваме во делови од земјава да има појава на нестабилност, а во текот на денот оваа нестабилност ќе преминува и во форма на невреме со силни електрични празнења, поинтензивен пороен дожд, но и силен ветар. Дневната температура ќе биде во опаѓање, така што ќе биде нешто поподносливо топло. Максимумот за Скопје утре до 31 степен, како и во Велес, Куманово 30, Тетово 29, Гостивар утре со максимална дневна температура до 28 степени. Забележуваме утре на повеќе места максимум под 30 степени. Крушево 24, Претор и Охрид 26, Дебар утре со максимална дневна температура до 29 степени. И во југоисточните делови од земјава утре со нестабилност, овде максимумот ќе се движи околу 30 степени. Демир Капија, Гевгелија 33, Дојран и Струмица, како и во Радовиш, максимум до 32, како и во Штип. Крива Паланка 27, нешто слично и во Берово, Виница максимум до 29 и во овие делови од земјава ќе биде нестабилно. Веќе во среда, четврток и петок повторно не очекува нешто постабилна временска состојба, претежно сончево време со умерена облачност, но и пријатно топло, така што максимумот ќе биде понизок во споредба со оној максимум кој што го имавме периодов и ќе се движи околу 30 степени. Сепак не е исклучена можноста само во делови од земјава да има појава на краткотрајна нестабилност. Останете на Телма и пријатно.